На вториот кат од просториите на Даре Джамбас во Скопје се наоѓа седиштето на Националниот сојуз на глуви и наглови. Не овде, туку во нашата редакција дојдоа негови членови за крајно предпазливо да алармираат за непотизам и недомакинско трошење на државни пари. Колку темата е сензитивна за оваа заедница, говори и фактот што и толкувачот од знаковен јазик бараше анонимност, па синхронизацијата на сведоштвата дополнително ја направија колеги од 360 степени. Во сојузот непотизмот е на високо ниво, почнувајќи од највисоките функции. Генерален секретар ќерка и председател на Национален сојуз татко. Тука почнува целата работа, потоа тоа се прелева на извршниот одбор, каде сите се под палка на генералниот секретар. Председател на Сојузот на глуви и наглуви е Томица Стојановски, а генерален секретар Лиза Велковска. Така е наведено на официјалната веб страница. Но со едноставно пребарување на Фейсбук се открива дека моминското презиме на Лиза е Стојановска. Вака се сваќа дека Лиза Стојановска Велковска, генерален секретар во Сојузот, е ќерка на Томица Стојановски, председател на истиот сојуз. Но на веб страницата моминското презиме на генералната секретарка не е наведено. Генералната секретарка е лице што слуша, што статутот на Сојузот го дозволува. Добар ден, госпоѓа Лиза, и сега не знам дали Велковска или Стојановска, бидејќи на официјалниот сајт на Сојузот на глуви сте Лиза Велковска, меѓутоа на социјалните мрежи сте подпишани Лиза Стојановска Велковска. Јас сум Лиза Велковска, без В. Тоа ми е презиме што го носам уште од пред 10 години. Бидејќи од тогаш нели сум во брак и тоа е презимето кое што го носам Белковска. Го преземавте презимето на сопругот? Од сопругот, така и нормално... Не ги задржавте двете? Не, не. Како вработена во Сојузот, таа уште во 2018-та со протест бара разрешување на тогашниот председател, предходникот на незиниот татко. Сметката на Сојузот е оштетена за повеќе од 1.200.000 денари. Од сметката се одземени готови пари врз основа на материјални и патни трошоци 650.000 денари. Потоа се случуваат промени и на чело на Сојузот доаѓа незиниот татко. Но набрзо се повторуваат превирања. До сега немаме добиено ни еден денар од страна на генералниот секретар кој што е, има непотизам, кој што е генералниот секретар е и председател на републичката организација се татко и ќерка. На изборите на почеток од годинава, Томица Стојановски повторно е избран за председател. Според статутот на Сојузот, и председателот и генералниот секретар имаат право на месечен надомест, чија висина ја утврдува извршниот одбор. Ова раководно тело пак е составено од 9 члена. Сега најново, од изборите кои се одржаа во јануари, избрани се 9 членови на извршниот одбор, од кои едниот е председателот на Сојузот, односно таткото, едно лице кој е испратен председател од Куманово, чиј син е вработен секретар, Велес, исто делегат, чиј зет е делегат, Гевгелија, исто, снаата на делегатот е секретарка во тамошното здружение, Гостивар, исто, ќерката вработена секретар. Сите овие се под ингеренција на генералната секретарка од Националниот сојуз. Слични се обвинувањата и за собранието, кое број 24 члена, чии имиња не се наведени на веб страницата. Ова е највисок раководен орган на Сојузот. Ги избира останатите раководни органи и носи програма за работа и финансиски план. Во собранието на Сојузот членуваат повеќето роднини на генералниот секретар. Прв братучет на незиниот сопруг, уште еден братучет, кум, за толку сме сигурни. Сите овие се дел од собранието. Сушност, целото собрание е составено под ингеренција на генералниот секретар. Сојузот на глуви и наглови секоја година државата добива 10 милиони денари или 160.000 евра. Тоа се пари од даноците на игри на среќа. Од нив 1 милион денари или 16.000 евра се слеваат во фолклорното здружение Традиција. Кумот формира фолклорно здружение на кое основачи се мајка на генерален секретар, татко на генерален секретар, кум, кума и семеен пријател. За непотизмот никој не се осудува јавно да зборува, велат нашите соговорници. Сакаме сериозно да почнеме да работиме, не непочитуваат.
За нас, обичните членови што немаме роднинска врска, притисокот секогаш има. Тоа значи директни закани на видеоповици од председателот на Националниот сојуз. Се заканува, например, дека не сака наш член во извршен одбор. Не сакаат некој што ги разбира работите, туку некои што помалку разбираат, што не читаат како што треба. Нив тоа им одговара, да не делат. Фолклорот е најневажната работа што се случува во сојузот. Глувите имаат реално многу поголеми проблеми со кои се соочуваат. Нам ни треба, например, собрание, едукација, семинари да се прават, работилници, затоа што целта е сите ние да станеме многу посвесни, да бидеме еднакви во обштеството. Националниот сојуз има локални ограноци во повеќе градови, од кои најголем е Скопскиот. Ситуацијата од републичкиот се пресликува и подолу. Пример. Сега секретарка на Организацијата на град Скопје е старосватица на Генералната секретарка на Националниот сојуз. Конфликтот на интереси е споменат во статутот на сојузот, но наведено е дека одговорноста се утврдува со посебен акт. Кој е тој акт, не се знае. Ниту дали досега некој понел одговорност за случувањата во овој мандат. Сојузот има околу 7000 членови. Зошто токму една фамилија и блиски луѓе на неа треба да доминираат во раководните органи, ја прашавме лично генералната секретарка Лиза Велковска. Вие сте генерална секретарка на Сојузот, каде вашиот татко е председател, кумот ви е член, старосватицата е дел од Обштинската организација во град Скопје. Како го коментирате ова? Вака сега, јас сум во Сојузот вработена уште од далечната 2013 година. Јас поточно не сум вработена јас во Сојузот, како што велите вие, нели, заедно со таткото. Јас сум... Сте дел од Сојузот сите. Така. Јас сум вработена во Советот на инвалидски организации, скратено на САИОМ. Тоа е апсолутно посебна организација. Каде што таму имам подпишано, нели, договор со за вработување со трето лице кое што е раководител. Јас работам за потребите на сојузот на глуви и наглуви, а апсолутно не сум вработена кај мојот татко како што се шири во јавноста. По статутот и да не сте вработена, тука имате право на месечен надомест од сојузот на глуви. Дали добивате и колку изнесува таа сума? Вака сега, да, јас сум изгласана од самото собрание, уште во месец септември од 2018 година. Изгласана сум на собранието од како наш највисок орган. Изгласана сум од сите членови на собранието, каде што како генерален секретар, од тогаш до ден денес, да, нормално сите кои што имаме дополнителна функција и одговорност, со таа функција имам со одлука на членовите на собрание, имам месечен надоместок од помалку во износ од помалку од 8000 денари. Генералната секретарка вели дека фолклорот е многу важна активност за членовите на Сојузот на глуви. Тие еднаш годишно настапуваат надвор од државата, а годишен концерт имаат и дома. Според неа, тоа е покажување на одредена култура, но и приказ на невозможното – глуви да се покажат на сцена и да не представат и во странство. Генсекот на Сојузот и покрај обвинувањата се чини, нема намера да се повлече од местото. Дали како минимален чекор за доведување на работите во нормала би се повлекле од позицијата во Советот? Вие или вашиот татко? Па вака сега, во однос на тоа, значи, сакам да кажам дека мојот родител, јас сум Велковска веќе 10 години, што значи дека јас имам своје семејство, имам... живеам во посебно семејство, живеам 10 години наназад. Друга работа сакам да кажам, дека мојот родител не е избран од мене. Немам статутарно никакво право, јас како поединец, да го изберам или да му кажам да, денес ти си тука, утре не си. Јас ги спроведувам одлуките според статутот на сојузот,
донесени од највисокиот орган, а тоа е Собранието. Значи, Собранието е составено од 24 члена. Од повеќе градови од Македонија. Од повеќе градови во државата. Кој ги избира секретарите на останатите здружења? Тоа сакав да ви кажам. Значи, вака, Собранието се го сочинуваат 24 члена. Имаме статутарно 18 здруженија со кои што соработуваме. Тие 18 здруженија делегираат, имавме избори сега неодамна пред 3-4. Тие делегираат представници. Так. Но вие како генерален секретар сте таа што координира и ја следи работата на секретарите на општинските здруженија. На секретарите во, значи, сте во координација со сите? Ние не се мешаме во тоа кој представник ќе изберат матичното здружение. Немаме право да се мешаме. Во ред, да сумираме, значи не гледате проблем во тоа што во исти сојуз председател е вашиот татко, или сте генерална секретарка? Апсолутно не гледам никаков судир на интереси. Помеѓу во сојузот, апсолутно нема никаков. Тоа е подкрепено со документи, со докази. За непотистичкото стебло во сојузот, алармирано е и ресорното министерство. Министерката Јована Тренчевска вели дека и за 2023 година сумата што сојузот ќе ја добие е вкупно 10 милиони денари. Парите се исплаќаат врз основа на претходно поднесена програма за работа, а по истекот на годината се реферира како се потрошени. Има ли некакви критериуми за што може да добијат пари, за што не? Дали ги прашувате, например, дали е најнеопходно за фолклорно здружение да се дадат пари? Ние ја оценуваме програмата. Не можеме да се мешаме во потребите на националните сојузи, затоа што таа програма се усвојува на највисокиот орган на националниот сојуз, на Собранието. И со години една мала одбрана група на луѓе одлучува да им се префрлат на несвест. Тоа се пак е работа на Собранието, на членството. Влада, ме интересира кои се механизмите. Влада не смее да се меша во работата на Сдруженијата на граѓани. Дополнително, Тренчевска најавува финансиска ревизија на работењето на Сојузот преку Комисија од Министерството. Сојузот на глуви и наглуви последен пат бил под лупа на Државниот завод за ревизија во 2016 година, пред да се смени раководството со сегашниот состав. Ревизорите изразиле неповолно мислење за тогашната состојба на Сојузот. Работите се чини не се променети, барем не на подобро. Нашите барања се да престане непотизмот и владата да води сметка за трошењето на парите на сојузите. Може би да се промени законот за здруженијата, каде што ќе се променат и статутите со тоа што нема да се вработуваат повеќе блиски членови на фамилиите. Сојузот е како наш втор дом. Таму се обраќаме за секој наш проблем, за секоја наша потреба. Наместо се повеќе да се запознаваме, да се дружиме и да бидеме во нашата заедница, ние се повеќе и повеќе се отуѓуваме.